Коалицијата предводена од СДСМ секојдневно добива сѐ поголема поддршка од граѓаните, поради што на локално ниво е постигнат договор за соработка со уште една партија, рече Сашко Костов, претседател на Општинската организација на СДСМ од Кочани, на пресконференцијата што ја организираше во партиското седиште. Притоа додаде дека очекува позитивни резултати од соработката што двете партии ја имале и досега во Советот на општина Кочани. Нашата визија, нашите проекти, нашата единствена цел. Живот во Македонија за сите, не обединува заеднички да го постигнеме зацртаното. На коалицијата составена од 22 партии во Кочани и се придружи и ВМРО Народна партија за да учествува во враќањето на животот за сите граѓани во нашата општина. Ние и досега имавме успешна соработка, особено во Советот на општина Кочани, каде заеднички ги застапувавме интересите на граѓаните. Со приклучувањето на ВМРО Народна партија кон коалицијата, уште еднаш потврдуваме дека сите ние, леви, десни и партии од центарот, го слушнавме гласот на граѓаните кои сакаат заедништво наместо поделби. Ние сме за фер и демократски избори и се обврзуваме заедно и безкомпромисно да работиме во одбрана на правдата, вистината и иднината. Затоа ги повикуваме сите членови и симпатизери на ВМРО Народна партија и сите граѓани да ни ја дадат поддршката на овие локални избори за да го вратиме животот за сите во општина Кочани. Постигнатиот договор меѓу двете партии го потврди и претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО Народна партија Живко Сенесов, а одлуката за тоа ја донело локалното раководство на партијата. ВМРО Народна партија ОК Кочани ги информира членовите, симпатизерите и јавноста дека донесе одлука на престојните локални избори кои ќе се одржат на 15.10.2017 година да даде целосна поддршка за кандидатот на коалицијата предводена од СДСМ и тоа на кандидатот за градоначалник на општина Кочани, господинот Николчо Илиев, а и на советничката листа на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на општина Кочани. На пресконференцијата беше речено дека со постигнувањето на договорот за проширување на коалицијата на локално ниво, партиите во Кочани на партнерска основа заедно можат да постигнат подобри резултати на локалните избори.